со неа и за неа е вистински предизвик. Таа е ретка жена, исклучителна уметничка, актерка. Жена која не се плаши да го каже своето мислење за се. Некои ја сакаат, некои не ја сакаат. Некои ја обожуваат. Но никого не остава рамноудушен незината глума, незиниот збор, незината појава. И доколку најавата би одела во холивудски стил, би било вака. Дами и господа, еве ни ја Јелена Жугич на утринска дружба. Добро утро, Јелена. Добро утро, Лидија, и благодарам за убавата најава. Како е овој понеделник? Понеделнички. Да тргне неделата. Да тргне неделата, зарно за убаво, да. Па еве да тргнеме од она што неодамна се случи. Се случи премиерата на моето име Горан Стефановски во Драмскиот театар. Кои се вашите впечатоци? Како ја доживеавте и улогата што ја имавте? Па морам да ви кажам, беше возбудливо, со оглед на тоа дека јас некаде од 2017 октомври немав застанато на сцена до 22 година, 1 и 2 април беа премиерите и 31 март, значи едно 5 години имав пауза, секако не по мој избор и по моја вина, и она што беше многу интересно е 3-4 дена пред да почнат пробите, веќе бев со спремна ташна како прваче за школо, со маркери, со стикери, со фломастери, со наострени моливи гумички. Секоја улога што се однесува до мене е како да ми е прва. Веројатно тоа е убавината на нашата професија, оти никогаш не влегувате во некаков луп на монотонија, затоа што секоја улога и представа е различна од претходната и секој пат е како да почнуваме од нула. Процесот беше прекрасен, навистина беше уживање да се работи со ансамблот на Драмски театар, да се работи со Бранислав Мичуновиќ, режисер од Црна Гора. Представата имаше своји 3 премиери. Една реприза изигравме во Скопје, веќе бевме гости на Рута фестивалот во Подгорица и таму поминавме фантастично. Мислам дека оваа представа не само што мене ме врати во живот, во сценски живот, туку го враќа и Драмски театар на нивото кое што го памти скопската публика, тоа е едно многу високо ниво. Би сакала да искористам емисијава ваша и да се пофалам дека веќе не гледаа селектори и веќе на крајот на мај ќе гостуваме на Стерино позорје во Нови Сад. Чина многу одамна македонски театар нема гостувано на тој фестивал. Каков впечаток остави представата кај нас? Видете, каква иднина ќе и предвиди за нас Горан Стефановски е се. Горан Стефановски е нашиот Ибзен, и нашиот Шекспир, и нашиот Чехов. Горан Стефановски е авторот со кој што јас полагав приемен испит и бев примена прва на список, ликот на Сара Херцог од Диво месо. Горан Стефановски е чест да се игра кај нас. Ова не ми е мене негов прв текст, каде што сум... Ова се 7 негови текста. Имав можност да играм во Демонот од Дебармало, представа режирана од почитуваниот професор Унковски. Нормално е скопската публика да ја прими представата. Меѓутоа, она мене што ми импонира е што селекторите кои што не гледа од надвор, пред скоро време и црногорската публика фантастично ја прими представата. И мислам дека тоа не е само заслуга на режисерот, на концептот, на актерските креации, туку пред се на почитуваниот, но никогаш човек кој што нема да замине од овие простори, а тоа е Горан Стефановски. Неговите текстови се универзални, неговите текстови се вечни, неговите пораки се дури визионерски. Она што ние го играме на сцена, кое што е напишано во еден распон, не знам, Црна дупка може би е напишана пред 20 години, а Европа или Одисеј или Сараево пред 5, пред 7 и така натаму, како да се пишувани вчера. Неговата современост, неговата автентичност е она што ја прави силна и моќна представата. Долги се аплаузите после представа. Во текот на представата морам да ви кажам еден впечаток.
бидејќи постојано е публиката полуосветлена, што не е пример за театарска представа, секогаш во она класичниот театар, како што го подразбираме и го знаеме, секогаш има четврти зид, мрак во публиката. Меѓутоа, тука публиката е постојано осветлена. Тоа е еден концепт на режисерот да го срушиме тој зид и да сме сите едно исто. Фактички, на некој начин, концептуално публиката е партнер на актерите на сцена. Тоа изгледа од прилика ако ние вака ни е диалогот, не е вака, туку е директно во публиката. My Name is Горан Стефановски е една интересна, исклучителна представа и ја повикувам публиката на време да се резервира билети, бидејќи да речеме веќе во април месец нема билети, а има уште 3 изведби. Елена, зад вас се многу улоги. Како на Штитите што живот значат, така во ТВ сериите и во филмовите. Да. Има некоја улога што буди кај вас посебни емоции? Секоја улога изискува дел од нас. Значи, ако се приде без да се даде личен влог, тоа публиката го препознава. Македонската публика, па и регионалната публика, европската публика, сме настапували по фестивали, препознава личен влог, препознава емотивно врзување со улогата и препознава едноставно се качувам на сцена да си одработам платата и тоа е тоа. Сите улоги ми се посебно драги. Имам представи за себе кои што имале над 150 изведби. За еден актер 100-150 е веќе дострел, да речам, импозантна бројка, од и театарот е жива материја, повторно ќе речам, нема една иста улога во различни представи, ниту пак има една иста изведба од исти представи. Значи, ете таа некоја умри машки, една Ева, со веќе покојниот, нека му е лесна земјата и вечно името Бранко Ѓорчев и Драган Спасов Дац, изигравме една представа која што беше во своето време култна во драмски театар, ја изигравме на повеќе континенти, значи гостувавме и во Канада, гостувавме во Австралија, изигравме низ цела Македонија. Има на вистина, сега вака да ги двојам, има една Коза или која е Силвија, тоа е една прекрасна представа со режисерот од надвор, Дино Мустафич од Сараево. Директен партнер ми беше Мето Јовановски, представа која што собираше награди по фестивали. Еден геноцид 21 со Рубен Смуратовски, текст и режија, Љубиша Ѓоргиевски, Бог да го прости. На вистина, вака кога ќе си направам една ретроспектива, сум имала среќа многу да работам, да играм во проекти кои што ќе бидат, кои што ќе гостуваат по фестивали. На времето многу повеќе одевме на фестивали од надпреварувачки карактер него од ревијален. Сега некако гледам во тренд се ревијалните фестивали, јас сакам да такмичам. Некако можеби тоа е дел од мојот спортски дух кој од дете го носам. Сакам да одам на фестивали каде што се освојуваат награди. Оти на вистина е убаво кога ќе излезете негде надвор, кога никој не ве познава, ниту ве знае од комшиски муабети, од семени муабети, од реклами или од серии, просто ве гледа во тој момент, во таа улога на сцена, препознава квалитет и тоа го верификува на некој начин со награда. Елена, кој е вашиот најголем критичар? Мојот најголем критичар на сцена, на сцена, веројатно се тоа моите пријателки. Значи, јас имам благословена сум од Бога со пријателства кои што траат 30 на години, уште од основните средношколските денови и реално оние следат мојата кариера од самиот почеток. Значи, немало премиера без моите 2-3 другарки и они се останати како мој најдобар критичар. Доволно ми е да ги погледнам во очи и да знам каква сум била, дали ми биле добри костимите, дали ми бил разбирлив мизансценот и така натаму. Моите пријателки, Рената, Тина, тоа се моите другарки кои што со самото тоа што го изгледале сето она што во животот го имам одиграно на сцена, нормално дека се и моите најголеми критичари. Сега доаѓаме до прашањето која е Елена Жугич кога ќе се симне од сцената и кога ќе се изгасне од светлата? Па, една комплексна личност. Видете, јас сум човек кој што сакам и ми е предизвик да имам во денот повеќе топчиња во лед. Значи, еве и пред малку зборував за комедија, тоа беа баш неколку топчиња во лед, при тоа бев и актер, при тоа сум и мајка, имам 16 годишен син, го поздравувам во емисијата, поздрав сине, мамата сака. Би рекла дека Елена Жугич, кога би требала да ја сублимираме, човек кој што сомнажот го води напред, никогаш не сум била среќна и задоволна.
Оти мислам дека позитивното самочувствие е она кое што не држи во исто место, а сомнежот е оној кој што не тера напред. Не сум перфекциониста, меѓутоа никогаш не сум задоволна и секогаш мислам дека можеме и повеќе и подобро. Убавината на животот е во промената, на подобро. Мислам дека човек треба да работи на себе додека дише. Ако за да сака да промени нешто околу себе, треба првен да биде спремен на личните промени внатрешни. Кои се плановите, кои се желбите на Јелена Жугиш? Што да очекуваме од вас во наредниот период? Па желбите се да не се симнам од даските што живот значат, на вистина 5 години пауза. Има еден нешто што не сми следи сега во периодот на моје огромно задоволство. Ќе влеземе во процес на припреми, дај Боже, и снимање на една нова македонска серија, текст и режија на почитуваниот Јани Бојаджи. Тоа е една серија која што уште пред 15 години направивме една пилот епизода, про боно, волонтиравме една плејада на фантастичен каст актери. Не успеа да се обезбедат пари, не дека се сега обезбедени пари, нема поддршка од ниту еден релевантен фактор во државата кој што би можел да ја поддржи серијата, меѓутоа некако свативме дека мора да се снима и мора да се работи. Еве, јас ги памтам времињата од МРТ, МТВ, кога сме снимали Салон Хармони, сме снимали во светот на бајките и бумбари. Јелена, посакувам неубавите работи да останат зад нас. Благодарам. Со повеќе љубов да тргнеме Амин. Напред. Велам повеќе љубов кон себе и кон луѓето околу нас, зашто тоа е најубавиот пат да одиме напред во животот. Благодарам што ово утро бевте гости на Македонија. Би сакала, ако може, со една реченица од представата од My Name is Горан Стефановски, која што е повод за интервјуво, да го завршам интервјуто. Мојот лик во 7-та пиеса Атена, Божицата на мудроста, вели: време е да престанеме да се убиваме со омраза и да се помириме во љубов. Љубовта ќе го спаси светот. Тука би ставила знак на еднаквост, уметноста ќе го спаси светот, оти уметноста е тесно поврзана со љубовта. Ви благодарам. Благодарам уште еднаш што бевте гости на Македонија. Благодарам и на вас.